300 денари за килограм цреши луксуз на пазарот во Штип. Иако од денес црешата пристигна на штипскиот пазар, сепак истата недостапна за сечиј џеп. Омиленото овошје на пролетта годинава стана луксуз кој не си го дозволува секој. Народот реагира, меракот е мерак, ама парите не растат на дрво. Иако цената вртоглаво висока, но сепак причините според продавачите се стари: слаба берба, високи трошоци, мала понуда. Но граѓаните не се убедени, за нив тоа е слаба утеха. Сепак очекувањата се дека со зголемувањето на понудата во наредните недели, цените ќе почнат да паѓаат, но дотогаш црешата ќе остане луксузен залак за многумина. 300, 300. Па има. Од Лакавица. Да, да, наше производство. Оние што беа решени да купат истакнаа дека зимаат колку да им помине меракот. Како што велат, нема да купуваат во големи количини, туку само за една чинија. Месечните примања се уште ниски, па единствено што можат да купат е еднаш во месецот. Оди, синко, бери ги од дрвото, па да видиме дали се скапи или не се. Па скапи се. Јадеме, како да јадеме цреши, кој не јаде? Е, нели ги има? Нема цреши по полето. Убаво е да се апнеш, секој овошје е убаво. Еднаш ќе купам. Нема секој ден да купам. Ама цреши се тешко берат. Инаку црешата е особено корисна против болестите на бубрезите и другите уринарни органи. Снажен борец е против хипертензијата, а се користи како моќен диуретик. Според познавачите на народната медицина, црешата е одлична за концентрација, паметење, како и физичка и ментална исцрпеност, особено делотворна кај лица што патат од ревма, па затоа лекарите препорачуваат луѓето кои имаат проблеми со ревма и други болести на зглобовите секојдневно да пијат по три чаши свежо исцеден сок од цреша.